vă cumano un moment of grade me trim patiki, i to je na lokacija ta spomen kosturnica. Projektot je vo završna faza, vednaš po завршување на тој проект ќе биде монтирана и урбана опрема, тоа што го нарековте парк за миленичиња, тоа е еден метален бокс од 20 квадрати заграден од сите страни каде што собствениците на миленичињата ќе можат да ги пуштат истите тука, значи се шетаат, изведуваат значи физиолошки потреби и така натаму се ги враќаат назад. Никој нема согласно законот право да шета милениче пуштено од каишка, мора задолжително да има корпа, но за жал тоа не се случува. И гледаме како ги шетаат, па ни изметот кој што го оставаат самите миленичиња немаат навика да го соберат од јавните прометни површини и тоа го прави јавното предпријатие Чистота, за жал.